Кина и Тајван од жрегнувањето е највисока форма на ласкање. Тоа значи дека ви се допаѓа храната. Блискиот исток. Ако ван е лепна земја, треба да се крене, да се бакне и да се крене на чело пред да се врати во чинијата. Со тоа се покажува почет кон вашата храна и трудот што сте го вложили во незиното правење. Во Етиопија, да се хранат едни со други со рацете е гест на гостопримство. Традицијата наречена гурше има цел да изгради доверба и социјални врски меѓу оние што ја делат храната. Во многу азијски земји, чистењето на чинијата значи дека домакинот не ве нахранен доволно. Наместо тоа, оставете мала порција храна во чинијата, за да покажете дека сте се наситили. Воспротивно, вашиот домакин ќе продолжи да ја полни вашата чинија, додека не остане без храна.